Evet, buena combinacija, Selmani, bo šansa! Brani golman od Zahov. Selmani. Еве шанса за Шкендија. Сали, уште еднаш голманот Захов во два обиди ја брани. Реджепи. Ударот голема далечина, сигурен Захов. Бележиме сепак закана. Сали, си излекол да прими топка, технички одличниот Сали, убаво центрира Захов пред Аломерович и пред Реджепи. No, no, no.